Колку повеќе дигитализирани, толку помалку корумпирани. Владата ја крои националната стратегија за информатичко-комуникацијски и телекомуникацијски развој, дигиталната трансформација во служба на граѓаните, достапни ефикасни услуги и борба против присутната корупција со искористување на дигитализацијата е еден од врвните приоритети на владата, рече премиерот Мицкоски. Токму во таа насока беше и воспоставување на ново наменско Министерство за дигитална трансформација, кој е носител на дигиталните политики на владата и кој работи на креирање на сеопфатни хоризонтални решенија и платформи. Создаваме систем во кој секој ќе добие можност да се вклучи. Систем кој ќе го трасира патот кон рамномерна корист на сите со оптимизирани ресурси без преклопување на активностите и проектите. Во таа насока, како што вели премиерот, било и создавање на ново наменско Министерство за дигитална трансформација, кој е носител на дигиталните политики на владата. Министерот Андоновски си постави за цел Македонија да биде на ниво на развиени европски земји. Тоа се 4 столба: развојот на дигиталната инфраструктура, унапредувањето на дигиталните вештини на нашите граѓани, модернизација на јавните услуги и поддршка на дигиталната трансформација на бизнисите, иновациите и претприемништвото. Сето ова со една цел, да создадеме целосен дигитален екосистем кој ќе донесе бенефит за секој граѓанин. Во изработка на стратегијата ќе бидат вклучени повеќе експерти од образовниот и граѓански сектор. Според владата, неопходно е да чекориме во ист ритм со светот кој напредува со огромна брзина, а пристапот до дигиталните технологии и нивно подведување во функција и интерес на човекот и нивно правилно искористување, како што рече премиерот, отвара нови хоризонти и перспективи за сите.